Јас знаев дека моите родители немаат добар брак од мои 8 години. Бев свесна за тоа. Кога ќе ви кажат заради децата и децата не гледаат, јас ќе ви кажам како нечие дете, ние гледаме се. Значи, буквално детето знае, прима и пие се. Е сега, како родителот ќе се износи со тоа, тоа е веќе другата страна на приказната. Дали ќе ми беше полесно ако се разведеа на мои 8 години, не знам. Дали ќе ми беше потеско, не знам. Знам дека кога се случи на 24 години, дури и се случи по моја иницијатива, бидејќи јас бев таа што ги седна и што ми рече: "Ја не можам веќе да ве гледам. Вие не сте среќни заедно." Колку год да јас се искршив внатре од таа ситуација, можеби најмногу заради тоа што од 8 до 24 едноставно знае дека тој брак не чини. Имал свои моменти, не можам да речам не. Сме биле ние компактно семејство, не сме имале дроги, пијанства, екстреми, не. Меѓутоа имавме, кај нас беше швалерките на таа ситуација.